Ако лани коронавирусот го сотре туризмот и го втурна во криза, далеку подлабока од онаа за време на воениот конфликт во Македонија, годинава Охрид живее една од подобрите туристички сезони, приближно како и 2019-та, која се смета за најуспешна со рекордни остварени милион ноќевања. Но да не замајува моменталната состојба, не можеме, велат нашите туризмолози, да кажеме дека македонските туристички центри живеат од туризам, кога сезоната ни трае едва 20-тина дена, кулминирајќи зелинденските празници. Многу сум задоволна, имам сам повеќе гости од 2019 година, која се сметаше многу добра. Мислам, има многу гости, ама треба некако сезона кај нас да е малце подуга. Да не е само јули-август, туристи идат, полјаци како работам, од април до октомври. Македонија се уште остварува ниски приходи од туризмот. Странските експерти постојано ни укажуваат дека оваа стопанска гранка, за разлика од останатите земји во регионот, кај нас не е значен фактор за прогресивен економски раст. Мора да се изнајде начин и да се подобри видливоста на дестинацијата. Тоа што го знаат за Македонија, за жал, не е позитивно. Доаѓаат со многу негативни предрасуди и како некоја авантура го доживуваат, да не речам како да посетуваат некои неразвиени диви предели, но се изненадуваат многу позитивно кога ќе дојдат и се заминуваат со многу подобри впечатоци од оние предрасуди со кои што дошле. Ни треба проширување на понудата, оти добрите препораки од оние кои што веќе биле во Охрид се најдобар начин да привлечеме што поголем број странци. На мене највеќи утисак оставио манастир Свети Наум, Калиште, Црква Света Софија, а што е Мене најголем впечаток ми остави манастирот Свети Наум. Калишта, Црквата Света Софија, а највеќе она мала црквичка Свети Јован Канео. Охрид ке го посетувам секогаш на драга волја, бидејќи кога слушнав за Охрид многу убави приказни, се чудев на почеток, а кога дојдов, сватив дека е ова навистина величествено место. На Охрид му требаат туристи, а не гости. Посетеноста на дестинацијата не се одредува според бројот на оние кои престојувале на ривиерата, туку според бројот на остварени ноќевања. Кога станува збор за македонскиот бисер, клучно е прашањето, дали ние го земаме здраво за готово тоа што го имаме или постои се опфатен план врз основа на кој Охрид како дестинација се пласира и на домашната и на меѓународната јавност, велат туристичките работници.